Изборните действия стартуваа, а изборните правила се уште не се утврдени. Се очекува собранието да го отвори изборниот законник уште во почетокот на наредната недела, па и да го изгласа делот, што значи прифаќање на препораките на ОПСЕ ОДИХР. Сите други предлози, меѓу кои праговите и отворените листи, може да бидат повлечени доколку поголемите, помалите партии и невладиниот сектор наредниве денови не успеат да се договорат. Од владеачката СДСМ велат дека разговорите се уште течат и дека се настојува да се постигне консензус, како што е вообичаено при носењето изборен законник. Разговорите преку работните групи се уште течат. Измените на изборниот законник се носат со консензус. Секако фокусот е на препораките од ОПСЕ и ОДИХР, но ние секако разговараме за сите отворени теми. Очекуваме до средината на месец август да се постигне договор помеѓу партиите, да се создадат услови да се свика собранието и да се усвојат измените. Од опозицијската ВМРО-ДПМН е велат дека разговори нема. Очекуваат власта прво да постигне консензус во рамки на својата коалиција. За сега нема преговори, но доколку има покана за преговори од страна на власта, ние радо би ги прифатиле. Пред секои избори препораките на ОПСЕ и ОДИХР се усвојуваат. Нормално за демократски фер избори, да бидат демократски фер изборите, и доколку не се усвојат овој пат препораките на ОПСЕ и ОДИХР, може да фрли дамка на самиот изборен процес, така да тоа е практика и необходна работа која што треба да се случи. По неколку месечните разговори во работната група, чиј покровител беше Министерството за правда, четирите најголеми партии предложија за независни листи да се обезбеди поддршка од 2% од запишаните избирачи во општината или во град Скопје. Посилните реакции на дел од граѓанскиот сектор и најавата на председателот Пендаровски дека нема да подпише таков рестриктивен закон, власта најави отстапка на 1% или останување на старото решение. Во меѓувреме течат подготовките за гласање со фингерпринт. ДИК соопшти дека има завршни консултации пред подпишувањето на договорот со економскиот оператор Дермалог, кој го доби тендерот за набавка на опрема. Во првата фаза ќе бидат испорачени 200 апаратчиња за отисок од прст, кои ќе служат за обука на 21.000 членови на општинските изборни комисии од државната и од јавната администрација и околу 14.000 членови на избирачките одбори, кои ќе бидат предложени од партиите.